Федерацијата на фармери на Македонија заедно со Агенцијата за рурален развој и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство преку трибини и средби поблиску до земјоделците. Се презентира програмата ИПАРД и поволностите кои земјоделците можат да ги искористат користејќи вакви средства. И презентацијата на трактори од фирмата Хемометал во Облешево беше во насока земјоделците правилно да се запознаат со поволностите на ИПАРД програмата и набавката на земјоделска механизација. Федерација на фармери на Република Македонија со своја главна канцеларија во Скопје и осум регионални канцеларии низ Македонија има основна цел да одговори на секоја иницијатива која што ги информира земјоделците и им овозможува да дојдат што побрзо и поефикасно до финансиски средства кои што ќе им помогнат во однос на подобрување на производните технологии, во однос на поставување на поконкурентни производи на извозните пазари, а се со цел да ја подобриме благосостојбата на земјоделците во руралните средини. И оваа иницијатива е со цел да ги информира фармерите, земјоделците од Кочанскиот регион, како поефикасно да ги користат средствата од ИПАРД, кои што државата, владата на Република на Македонија ги става на располагање, и како тие средства кои што подоцна ќе ги добијат, да ги искористат во вистинска смисла за подобрување на сопственото производство. Федерацијата на фармери на Македонија и во наредните денови со презентација на ИПАРД програмата и ефектите од неа на директни средби со земјоделците во повеќе краеви од државата. Вакви презентации се организираат низ различни региони во Република Македонија. Имаме повеќе иницијативи од повеќе производители на земјоделска опрема и механизација кои што ни се придружуваат на вакви иницијативи. Секоја иницијатива на било кој потенцијален продавач на земјоделска опрема кој што влегува во одредбите од ИПАРД програмата за нас е за поздравување, бидејќи на овој начин ние имаме цел да ги информираме земјоделците за можностите кои што ги имаат во Република Македонија за набавка на опрема која што е поддржана од ИПАРД. Вакви трибини ќе продолжат и низ другите региони и секоја ваква трибина и секоја ваква иницијатива во интерес на земјоделците, Федерација на фармери ќе ја поддржи. За користење средства од ИПАРД програмата во општина Кочани досега барања поднеле десетина земјоделци. Нивниот број се очекува двојно да